За среќа, смотрата во Женева не остана без автомобилски посластици. За тоа се потрудија ентузијастите од италијанската мануфактура Кимера, кои се посветија на оживување на легендарните автомобили на Ланча, конкретно рели моделот 037. Во ограничен број примероци секако, согласно своите ресурси. Но интересот беше поголем и сега тие подготвија негова унапредена верзија. Модерно обработениот изглед е дополнет со погон на сите четири тркала, задвижувани со турбомотор со најмалку 600 коњски сили, ревидирано ослонување и подобрена распределба на тежината. Ергономијата во кабината со две седишта е унапредена, а за која цена ќе може да се седне во нив не е познато. Ниту пак кога, но сосема е јасно дека тоа ќе биде резервирано само за мал број среќници кои со овој автомобил нема да можат да се појават во редовен сообраќај.